Така? Што целта на овие средби е она што се спомна за поголема безбедност во нашата општина, поголема безбедност во нашите урбани заедници и поголема безбедност во нашите маала и населби. Затоа заедно со СВР Скопје, со полициската станица Карпош, односно со Министерството за внатрешни работи, почнуваме на една серија на вакви средби во сите урбани заедници на територија на општина Карпош. Она што е за цел е да има подобра комуникација во две насоки и вие како граѓани да може да сте поблиски до полицијата и полицијата да е поблиска до вас, се додека, нели, не се спроведи онаа крупна реформа во МВР, а тоа е воведување на маалскиот полицаец. Повозрасните знаат, нешто што било пракса во некои други времиња, што за жал повеќе не е, но се надеваме дека ќе успееме сите заедно да го вратиме. Јас накратко, бидејќи сме веќе тука, сакам да се осврнам на неколку работи кои што ги почнавме ние како општина. Најпрво овде, бидејќи, нели, сега е пролет, доаѓа лето, времето е убаво, најмладите се надвор. Направивме реконструкција на две детски игралишта овде, во овој дел од Влае. И дополнително, она што сакам да го знаете е дека заедно со Министерство за труд и социјална политика отвараме и подрачна канцеларија во просториите кај урбаната заедница и го враќаме повторно во функција многу скоро пензионерскиот клуб, каде што ќе воведеме и нови содржини, малку да биде и за највозрасните во Влае интересно и да имаат поисполнето време. Она што е исто така битно за миленици, оние кои што имаат миленици домашни, од другата страна на Партизанска, кај спортското игралиште покрај Вардар, ќе правиме еден голем модерен парк за миленици, кој што ќе ни биде на сите за корист.